Здраво, Скопје Драм Ток. Јас сум Иво. Денес ќе вежбаме на линарен патерн, инспириран од концептот на Майк Джонстон. Станува збор повеќе за креативна вежба, отколку за техничка или вежба за координација. Целта на оваа вежба ќе ни биде да видиме до каде можеме да испровоцираме нашата креативност за од еден обичен патерн, од еден такт, да направиме нешто конкретно, ако сакате ритмички, ако сакате музички. Линеарно значи дека сите нотни вредности во нашиот патерн ќе бидат еднакви и исти и дека во ниједен момент два екстремитети нема да удрат заедно, нема да свират заедно. Патернот е 4 четвртински такт, сите ноти се 16-тини и за да се олесниме ќе го поделиме на 4 дела, 4 времења. Второто и четвртото време се исти и се само 16-тини со раце. Додека првото и третото ќе инкорпорираме бас тапан или кик, како сакате, и тоа. На прво време ќе биде кик, десна лева кик. А на трето обратно. Десна кик, кик лева. Тоа се заедно во две темпа звучи вака. Сега видовме ова само по себе, делува малку стерилно, но затоа тука можеме да го расшириме динамички, поточно можеме да ставиме акцент. Јас тоа би го направил на второ и на четврто време и со тоа ќе добијам така наречен бекбит и ќе добијам веќе некаква ритмичка целина. Сега, како би ја завршиле оваа конструкција, да речеме да добиеме грув, сите десни раце кои што не свират акцент, ќе ги свириме на фус. Тоа би звучало вака. Сега имаме еден грув кој што можеме да го несеме креативно во повеќе правци. Например, прво можеме да го свингуваме. Тоа би било вака. Можеме да дуплираме некоја од нотите. Со тоа што веќе ќе го избегнеме тој линеарен концепт. Ве свириле дабл строк каде што имаме сингл, на десна, на фуз да речем. Можеме да го расшитаме, да го оркестрираме по инструментот. Како што може да видите, можностите се скоро неограничени. Значи може да се експериментира со субдивизиите, може да го направите 30 латински, да видите некој прелаз, може да го оркестрирате различно. Јас си ве охрабрувам,
препорачувам да го пробате тоа, да видите до каде вас ќе ве донесе овој патер. Како и да е, толку од мене за денес. Чувајте се и до следно видување.